Голем број активности за време на наставата, воннаставни активности, хуманитарни акции, реализирани проекти се само дел од работите во изминатиот период во Средното општинско училиште Јане Сандански во Штип. Денеска на последниот училишен ден, директорката Марија Николик истакна дека учебната 2022-2023 година може да се заокружи како доста успешна за ова средно училиште. Би истакнала дека ова 2022-2023 година за СОУ Јане Сандански Штип беше исклучително успешна година, не само во поглед на наставата, туку и во поглед на проектите кои ги реализиравме оваа година. Знаете и сами, тоа беа реконструкција на системот за парно грејење, изградба на ново спортско игралиште и замена на предниот дел од оградата на училиштето. Како акцент во поглед на наставата, би сакала да истакнам дека во тек на второто полугодие, послучувањата на понастаните кои се случија во Србија, ние како училиште презедовме голем број на мерки, односно го подигнавме, работевме на подобрување на менталното здравје на учениците и на вработените. Во периодот кој следи, посочи дека акцент се става на учениците од четврта година, успешно да завршат со полагање матура, како и на уписот на нови ученици во Средното медицинско училиште. Николик и овој пат потенцираше дека уписот започнува од 20 јуни. Најправи на електронски, а потоа документите ќе се носат во училиштето. Овој период до крајот на месец август, наша цел е секако да учениците од завршната година успешно ја реализираат матурата. Утре е вториот дел од државната матура, се полага англиски јазик, а до крајот на јуни ги организираме и останатите два предмети од државната матура. И секако предизвик ни е уписот на учениците кој започнува од 20 јуни. Би сакала еве како апел до родителите да истакнам дека и оваа година пријавувањето ќе биде прво електронски преку системот е-услуги MonGov.mk, а следните денови ќе можат истите да ги донесат документите во училиштето. Во однос на уписот на учениците, како подсетување сакам да кажам дека оваа година со Јане Сандански Штип сите паралелки ги одобрија да бидат во склоп на дуалното образование, односно тоа се паралелки со зголемен фонд на часови за практична обука. Во летниот период се очекува реконструкција на прозорците во училиштето, како и низ останати активности за подобри услови за учениците и вработените.